Што е стандардна атмосфера? Тоа е на ниво на море при температура на воздухот од 15 степени Целзиус, густината на воздухот е еднаква на некаде 1 килограм и 225 грама. Еве колку тежи 1 кубен метар воздух. Затоа, ако создадеме, да речеме, некој летачки апарат, условен летачки апарат, кој има 1000 кубни метри волумен, тој стиснува воздух на 1225 килограми. Ако создадеме таков летачки апарат со волумен од 1000 кубни метри и со тежина на конструкцијата и тежина на гасот внатре, кои заедно имаат 1225, тој, едноставно како аеростатички апарат, ќе се подигне во воздухот и ќе лети по воздухот. Силата на подигање зависи од густината на гасот што го користиме. Најлесниот гас е водород. Тој некаде тежи приближно 80 грама на кубен метар, но е опасен. Тој гори, тој е експлозивен. Не колку тој гори, колку. Во многу широки граници, кога се меша со воздухот, формира експлозивни смеси, кои едноставно детонираат, односно експлодираат како експлозив.